Секторот за внатрешни работи од Велес утро во информираше за исчезнување на 46-годишен велешенец. Се работи за Ганчо Симсаров, кој за последен пат од својот дом излегол пред 6 дена во вечерните часови на 17 април. Од велешката полиција информираат и дека Ганчо е висок околу 170 сантиметри, а тежок 80 килограми и има црна коса. На денот кога последен пат е забележан, носел сини фармерки, црна јакна монтка и патики. Семејството на Симсаров, како и полицијата, апелираат до граѓаните кои може би ќе го препознаат или пак имаат било каква информација за него, истата да ја пријават на 192 или мобилниот телефон 076 563 440.